Библиотеките ќе нудат услуги со кои на лицата од 15 до 25 годишна возраст ќе им се помогне во изборот на нивното идно образование и професионална ориентација. Здружението за развој и иновации на библиотеки Иновалиб започна со имплементација на проектот „Креативни умови ја креираат иднината“, кој има за цел, преку воведување на нова услуга за кариерно образование, да им помогне на младите во подготовките за професионалните предизвици и понатамошното образование. Ова е еден вид нова услуга во суштина за библиотеките, бидејќи библиотеките како институции кои што тежнеат да бидат центри и препознаено како мултифункциски центри во своите заедници, треба да се трудат да воведат нови услуги. Една од овие е за кариерно образование. Во Република Македонија од 2008 година почна еден процес на образовниот систем се трансформираше во неколку наврати, и тоа со задолжително средно образование, со воведување на нови факултети низ целата држава, со воведување на нови програми при самите факултети, кои што на некој начин ја збунија младата популација во изборот и донесувањето на нивните индивидуални одлуки. Самото Министерство за образование ја препозна таа потреба од советување на младите и започна во 2015 со отварање на кариерни центри во рамките на училиштата. Денес беше обуката на библиотекари за кариерно советување. По спроведената обука, библиотекарите ќе воспостават соработка со училиштата и ќе формираат групи од ученици во трета и четврта година кои ќе учествуваат на две интерактивни обуки. Оваа работилница во моментот е обука на библиотекари за кариерно советување. Значи, кои се тие извори, кои се тие комуникациски вештини кои што треба да ги применуваат во својата работа, што е тоа кариерно советување, како да доаѓаат до онлајн извори, за да можат после да ги практикуваат во своите библиотеки тие услуги. Вторите работилници се насочени кон младата популација. Значи, секоја библиотека од избраните ќе биде задолжена да формира групи од ученици од трета и четврта година средно образование, а може и невработени лица, кои што имаат потреба од помош при подготовка на CV, подготовка на есеј, мотивациско писмо, интервју, но имаат потреба и од пребарување на онлајн извори на факултети во земјата и во странство. Тоа библиотеките итекако можат да им го овозможат на нашите корисници. Проектот „Креативни умови ја креираат иднината“ е финансиран од владата на САД.